Христијан Мицковски, заложникот на Димитар Апасиев, се што правеше во оваа 2022 година, беа лаги и деструкции. Во годината во која започнавме преговори со Европската Унија, ќе остане запаметено дека Мицковски се што кажа, излажа. Првата и најголемата негова лага беше дека со прифаќањето на Европскиот предлог ќе следувале асимилација и бугаризација. Втората најголема лага на Мицковски во 2022 година е тоа дека нема да започнеме преговори со Европската Унија. Македонија нема ниту скрининг, ниту почеток на преговори со Европската Унија. Албанија ќе преговара, а ние ќе седиме во чекалната. Ова беа зборовите, ова беа лагите на Мицковски кој тврдеше дека преговорите за членство во Европската Унија е недостижна цел. Но и оваа лага на Мицковски многу бргу потона. Започнавме преговори со Европската Унија на 19 јули, скринингот е веќе во тек и што е уште поважно, започнавме преговори со заштитен македонски јазик и идентитет.